Почитувани, проектот Мој општинар беше дел од предизборната програма за градоначалник. По неполни два месеци од почетокот на моето извршување на функцијата градоначалник, проектот Мој општинар целосно подготвен и промовиран. Осум вработени лица излегоа на терен, опремени со потребните ресурси и започнаа да ги запознаваат проблемите на жителите и полека да ги решаваат. На почеток функциониравме со пријавување на проблемите и решавање на истите. Полека овој проект прераснуваше во сериозен сектор кој се вклучи во правењето на годишните програми за работа на општина Кавадарци. Мој општинар се вклучија и во реализација на голем број значајни проекти, но и се иницијатори за нови проекти кои ги бараат граѓаните во рамките на нашите можности. До денес, Мој општинар функционира веќе три години. Три години го оправдуваат постоењето на овој проект со видливи резултати на терен и значително подобрена слика за нашите Кавадарци. Големо внимание се обрнува на руралните средини, кои Мој општинар редовно ги посетува и ги пренесува до службите барањата на жителите. Моето задоволство е огромно, затоа што успеавме преку Мој општинар да создадеме една клучна алатка која ја поврзува локалната самоуправа директно со жителите на општина Кавадарци. И тоа во една секојдневна комуникација и брзо и ефикасно делување на терен. Јас се надевам дека овој проект ќе служи како пример и за другите општини и со неговото имплементирање ќе се подобри врската на граѓаните и локални самоуправи. Ви благодарам. Почитувани, веќе три години Мој општинар функционира на терен и го оправдува своето постоење. Три години со проблеми и решенија, со идеи и реализација, со труд и упорност. Започнавме со проект Мој општинар, а достигнавме до сектор кој е водилка за голем дел од успесите на нашата општина. Дека сме успешни знаеме, затоа што сите насоки кои ги даваат на семинари и обуки за функционирање на една општина, нас веќе ни се спроведени. Точно пред една година ветевме проекти како Зелен катастар, соработки со други институции и невладини организации, изготвување на стратешки документи за напредок на општина и сето тоа го реализиравме. Но реализиравме и проекти кои не ги најавивме. Целосна обнова на градскиот парк Љупчо Шкартов, санација на локалните патишта Драгожал, Радња, Клиново и други села, донација од влада за хортикултурно уредување и многу други проекти. Бевме и несебично вклучени во извршувањето на сите мерки кои ги донесе кризниот штаб во врска со вирусот COVID-19. За понатамошното наше работење ветуваме дека ќе имаме прогресивен напредок, а успехот ќе ни биде загарантиран затоа што ве имаме вас, драги сограѓани, за наши соработници.